Погледа со. Првиот од 20-те дена што мандатарот Зоран Заев ги доби за формирање влада истекува без видлив напредок во меѓупартиските преговори. СДСМ не одстапува од намерата Зоран Заев да ја предводи владата 4 години, а дури да го задржи председателското место во собранието и подпредседателското во владата. Дуи пак го зголеми списокот на функции што треба да ги пополнат нивни кадри, а централното барање се врти околу премиерот, и тоа во првата година од мандатот. Официјалната информација е дека консултациите продолжуваат на различни нивоа. Принципите на кои ќе се темели идната влада се потврдени. Се подготвуваме за идните чекори, како што е изработката на детална програма за работа и дефинирање предлози за соодветни, подготвени, чесни и способни кадри. Веруваме дека ваквиот пристап ќе доведе до конечен договор. Коалицијата на Алијанса и Алтернатива тврди дека досега немала ниту една официјална преговарачка средба. Не сакаат ни да почнат без епилог од сегашните преговори, односно или премиер Албанец, или дуи во опозиција. Ние ќе ги искористиме сите демократски политички средства за да оневозможиме таква влада да се формира без премиер Албанец со дуи во власт. Оти единствениот предизборно ветување на Дуј беше албански премиер или премиер албанец, конкретно Насер Зибери премиер. И немаше ни едно друго предизборно ветување од страна на Дуј кон албанците, освен премиерот албанец. Затоа ние констатираме дека ние тоа го знаевме и претходно, дека албанците ќе бидат преварени, но нема да дозволиме таа превара да продолжи понатаму. 12-те пратеници на Алијанса и Алтернатива би го поддржале предлогот за премиер Албанец ако стигне во собрание, но ако тие влезат во преговори за влада, нивната црвена линија ќе биде изборното ветување кон гласачите, подобар живот за албанците. ВМРО-ДПМН вчера прогласи дека Заев го узурпира мандатот за составување влада. Сега го чекат епилогот од неговите напори за обезбедување 61 глас. И во ВМРО-ДПМН сите опции се отворени во наредниот период и секако ќе го следиме периодот на преговори кои што ќе го предводат партиите и согласно како ќе има нови моменти, ние ќе известуваме во јавност. Преговорите меѓу СДСМ и ДУИ почнаа по стартот на конститутивната седница. Од 4 август до сега лидерите се сретнаа 3-4 пати, вклучувајќи и вчерашната средба. Генералните секретари повеќе пати, но позициите не се доближени. Од тие разговори зависи и продолжението на собраниската седница, која председавачот Талат Џафири се обиде да го свика истиот ден кога беше доделен мандатот, но потоа се откажа од таквата намера. Временскиот простор за постигнување договор меѓу Заев и Ахмети истекува на 2 септември.